Пациентките кои доаѓаат на акушерското одделение за породување задолжително со себе да донесат извод од венчаните, е текстот на известувањето на Општата болница во Струмица, кое предизвика бурни реакции во јавноста. Откако фотографијата се појави на социјалните мрежи, не стивнаа критичките коментари со оценка дека станува збор за дискриминирачки однос на струмичка гинекологија. Но од болницата ги отфрлаат ваквите тврдења. Велат дека станува збор за несреќно избран текст кој се однесува на проектот „Добре дојде бебе“, во кој секоја родилка во рок од 36 часа добива извод од матичната книга на родени за своето новороденче. Директорот Наке Гогов напоменува дека ниедна родилка не била вратена назад. Штом дојде родилка, се заврши раѓањето и тоа се пријавува тука преку матични служби, оди и си добива извод. Нема некој промен во смисол да не се примат родилка ако нема тоа. Тоа се заврши работа, мислам, се роди родилката и после си добива извод. Тоа е многу големо олеснување, само текстот е сватен погрешно и можда така изгледа погрешна интерпретација и луѓето како ќе го разберат дека овие што немат извод од венчаница нема да бидат примени во болница и нема да се породат во болница. Тоа никој пат не се случило и нема да се случи. Гинеколозите кои ги затекнавме на одделението беа револтирани од, како што рекоа, големата прашина, која според нив беспотребно се дигнала во болницата, каде што има најмногу раѓања во регионот. По силните реакции во јавноста, раководството на Струмичката болница го тргна текстот од вратата позади мене, кој што предизвика контроверзии во јавноста. Од Одделението за водење матични книги во Струмица во телефонски разговор велат дека иако документите се собираат во болницата, тие инсистираат еден од родителите да оди во матично, зашто неретко се случувале пропусти, поради кои треба да се води нова постапка. За вонбрачните деца потребен е само извод од родени на мајката, велат оттаму. Според официјалното соопштение на Министерството за проектот „Добре дојде бебе“, потребни се копија од извод на венчани или извод од родени за самоохрани мајки, копија од лична карта и платежна картичка за наплата на 50 денари за извод и 100 денари за административна такса.